Концесионерот Текстил годинава за првпат организираше ловна сезона на терените Подлок и Бање и веднаш истата ја оцени како мошне успешна. Бројноста на дивечот пред стартот на сезоната била мошне поволна, а со плански одстрел состојбата е мошне поволна и сега. Особено кај крупниот дивеч, односно дивата свиња која има во мошне голем број, но одстрелот е очекувано слаб. Нема некои драстични промени, ловците се задоволни, стандарден е одстрелот. Имаме нешто повеќе дива свиња на терено, ама дали дивите свињи се вешти, немаме пријавено поголем одстрел од нормалниот. За квалитетната ловна сезона придонел и дисциплинираниот однос на ловците. Имено во изминатиот период не се забележани случаи на ловокрадство, што зборува за свеста на ловците дека за да имаат успешна ловна сезона мора соодветно да се грижат за дивечот во секој период од годината. Ловците се дисциплинирани, ние како поднебје, односно како општина важиме за мирен крај. Нашите ловци се одсекогаш биле принципијални, без разлика кој ќе ги има терените и кој ќе стопанисува со терените, нашите ловци ќе останат со една традиција дека имат почитување спрема дивечот, односно спрема ловот. Според ловниот календар, ловната сезона на зајакот, еребицата и другиот полезен дивеч е завршена заклучно со 31 декември, а преостанува до 31 јануари да се лови дива свиња. По завршувањето на сезоната започнува период на организирање хајки за одстрел на штетен дивеч, волци и лисици.